разделили. Значи, общо се лососот е многу брз на риба. Турата, сапјарката. Тие риби секој пат се комбинираат со бели вина, со изразени свежи кисели, како што ни рековме ризни брод и бели оцовино. Затоа што винската киселина одлично, одлично сече, одлично ги нестабилизира оние омега-3, омега-3 маси киселите, со кои е богата рибата, посебно лосо. Што би се случи ако со бел, ако со риба, посебно со лосо, се да кажем во целите случаи, комбинираме црвено вино. Црвеното вино, за разлика од белото вино, има истите три параметри. Значи исто има винска киселина, исто има шеќер, исто има алкохол. Но за разлика од белото вино има една хемиска субстанца која се вика танин. Танин. Белото вино има, меѓутоа во многу, многу, многу помали количини. Значи тој танин е всушност виновен во наводници за топење на тие масти. Црвените меса кои се богати со заситени масни киселини, значи со животински масти. Овчиот кашкавал, овчето наше бело сирење, кое е многу, многу богато со млечни масти, понекогаш дури до 60% млечен маст. Одлично тие танини ќе го неутрализираат. Во која смисла ќе го неутрализираат? Ќе се повторно исто ќе се спојат и ќе добиете едно сензуално чувство, едно одлично преце пријатно чувство, значи чувство на вашите рецептори на јазикот како одлична фузија на вкусот. Нема да се контрираат. Виното ќе дојде до израз. Кашкавалот уште повеќе ќе дојде до израз. Ко постигнуваме она што ви го спомнав на почетокот. Од еден и од два правиме три. Значи доаѓа вкус, доаѓа трет вкус, кој го нема ниту во виното, ниту во кашкавалот. Ниту во виното, ниту во месото. И тоа е всушност целта. Тоа е целта.